Струмица на Прочка помина во знакот на детскиот карневал. Најмалите карневалџии гордо ги прошетаа своите маски по градското корзо. Внесени во своите привремени улоги, дечињата велат дека маскирањето за нив е посебно доживување. Јас сум таа година вампир. Многу го сакам детскиот карнавал. Секоја година ќе се маскирам, бидејќи карнавалот е во Струмица и секоја година го има и јас многу го сакам, затоа секоја година се маскирам. Јас сум индијанка и се маскирам секоја година и од година пак ќе се маскирам. Во саботата се одржа главното карневалско дефиле. Маскирани лица ги преполнија улиците во Струмица. На две точки пред трговскиот центар Глобал и на плоштадот Гоце Делчев, карневалџиите ги одигруваа своите кореографии, пренесувајќи ја на публиката пораката на нивната маска. Нашата маска се вика Деца на сонцето. Ја симболизираме слободата, надежта за посветла иднина, вербата во новите генерации. Веќе нашата маска се вика Капка светлина на љубовта. Преку водата и светлината ги претставени се преку фонтаните и канделабрите, а младиот брачен, младите, извини, младите ја претставуваат љубовта, без која овој струмички карневал не смее да помине. Карневалското славје трае до среда, кога се одбележува Тримери, празникот на армасаните.